Така е, Роберт, добро утро и од нас од Тиран, во живо од Мегеше. Добро утро и до сите вас, драги гледачи, кои ова утро се будите со здрава Македонија и ги следите од утринските теми. Токму така, 12 април, Меѓународен ден на децата на улица. Со мен ова утро, како што каже Роберт, првиот човек на првата детска амбасада во светот, Мегеше, добро утро за господин Драги Змјанац. Добро утро. 12 април, Меѓународен ден на децата кои са на улица. На кој начин Мегеше се вклучува кога овој меѓународен ден во прашање, но како и ние како индивидуалци може да помогнеме на оние деца кои што се наоѓаат на улица? По првата детска амбасада веќе 31 година го работи по најдобар интерес на децата, подигање на јавното мислење за проблемот со децата на улица, уличните деца, децата кои не одат на училиште, децата кои се исклучени од воспитно-образовниот проблем. Едноставно, решението секако дека е пред сека институциите, иако има отворени три дневни центри, децата после заминување на смената, повторно можеме да ги најдеме на улицата и повторно да се соочиме на крстосниците со некој од нив. Институционална нефункционалност пред се, недоволна посветеност, недоволна грижа, па би рекол и недоволно отварање на буџетски средства за оваа намена. Морам да нагласам дека неписменоста, сиромаштијата, злоупотребата на децата, нивната експлоатација е тридецениски проблем и не е доволно само да ги да го алармираме проблемот и да се згадиме, сгрозиме, како што некои политичари љубат да кажат, грдата слика на градот. Туку едноставно да преземат нешто. Оно што може да го преземат, топло им препорачувам, е посебно Министерството за труд и социјална политика, бесплатно, рано вклучување на децата во воспитно-образовните и предучилишни институции, затоа што градинката, детето ќе добијат други животни навики, едноставно тамо има воспитување, образование, згрижување, нега, а нема да му се овозможи на најблиското семејство детето да го злоупотребува, ако го злоупотребуваат, ниту пак на одредени криминални банди, едноставно детето влегува во друг колосек. Кога на детето ќе му овозможите услови за правилен раст и развој, верувам дека нема да ја пружи раката на крстосницата да пита, ниту пак граѓаните не ќе бидат во недумица што да сторат. Она што недостасува, исто така граѓаните мислам дека не треба да им дава средства, затоа што на тој начин ги потекнуваме понатаму тие кои ги злоупотребуваат децата да го прават истото. Но државата, ако не најде начин да вработи некој од семејствата или да ги доедуцира, да им обезбеди кров над глава и детето да го вклучи рано во училиште, односно во градинка, овој проблем ќе постои понатаму. И мислам дека само бесплатно вклучување на децата во градинка и вработување на еден од родителите и кров над главата е добро стартно решение за да се преполови овој проблем. Сте ги понудила ли овие решенија на институциите, бидејќи велите ова тридецениски проблем? Да. Не од вчера. Тоа институциите знаат прво дека има деца без извод од матична книга на родените, па се водат статистички битки, би рекол, околу таа кукава е состојбата, па дури да се 300, знаете дека секогаш има сива бројка на неевидентирани деца кои едноставно може да исчезнат, да бидат киднапирани, грабнати, да се тргува со нивните органи, па дури да бидат подложни на најлоши форми на злоупотреба на детскиот труд. Дури има некои и кои ги осакатува за да создадат емпатија кај граѓаните кои поминуваат едноставно за да им дадат средства. Алармираме. И до институциите во нашите алтернативни извештаи со група на коалиција, Македонска коалиција за правата на детето, доставуваме извештаи до Комитетот за правата на детето и оттаму бараме препораки кои државата треба да ги почитува, и ако препораките некојаш кои пристигаат на наше барање како алтернативен извештај, државата не секогаш постапува во најдобар интерес на децата. И мислам дека само на тој начин, каде што заеднички граѓаните, граѓанските организации и медиумите ќе направат еден општ притисок кон институциите, бидејќи ингеренциите имаат секај нив, да ги мобилизираме, може да се иде чекор напред. Така, но го гледате ли проблемот кај оние родители кои што, како што велите и вие, да може ќе им се дадат средства за да не бидат на улиците, но тие повторно се враќаат? И не само родителите, туку ги пуштаат и децата да одат на улиците. Дали може би па од оваа страна, по широко да го видиме проблемот, што со оние родители, ким се одземали родителското право, затоа што ги пуштаат децата, или може би ги тераат, ајде грубо кажано, да бидат на улиците? Ако центрите за социјална работа ја детектираат ранливата категорија на едно семејство, има возможат услови да се вработат родителите на социјална парична помош,
и децата бидат вклучени во градинка и во училиште, и да се врши остварување на надзор на остварување родителско право, има потенцијал да се надбине оваа состојба. Дури има изгрижувачки семејства, значи има семејства кои се подготвени да водат грижа за овие семејства. Едноставно, решенија постојат, има капацитет, има можност, само треба добра волја и малце повеќе на терен. Посебно од центрите за социјална работа, мислам дека не достига, порано имаат они и одење на терен, буквално кај крстосниците, па дури и отргнување на децата, како што ги нарекуваа некои од политичарите, имаат интервентни тимови, граѓаните можат да дојават до интервентните тимови, но повторно самите сте сведоци дека ќе поминете низ крстосници, ги гледате децата. Некои питаат, а некои продаваат одредени производи. Така да, овој проблем е повторно поврзан со сиромаштија, исклученост на децата од образование, ќе нагласам, едно дете во училиште, едно дете помалку на улица. Државата е одговорна за тоа. И Министерството за образование и наука, и Министерството за труд и социјална политика. Да се мобилизира, да работат во интерес на децата и граѓаните. Благодарам за твоето време. Ова нека биде апел до институциите, се тоа на што го кажавте, но и до нас, индивидуалците, граѓаните, да не им даваме финансиски средства за да не останат на улица. Благодарам што. И ја вам благодарам што го покривате прилог и се надам дека ќе следиме вака проблематика и во наредниот период. Инаку денеска одиме во дневниот центар символично во Шуто Ризари со сопругата на словачкиот амбасадор и првата детска амбасадор Светот Мигиши. Имаме одредени продукти, сакаме да и подариме на децата, но знаеме дека тоа не е решение, ниту пак не е решение дневниот центар. Но ќе ги видиме и ќе бидеме таму со нив. Одлична активност. Благодарам за дваното време што еднаш. И да, вам. Те гледачи, слушнавме разговорот со господинот Драги Змјанот, со првиот човек на Мигаши. Останува, како што кажа, да ги послушаме неговите совети и апели се за доброто на децата, да не бидат на улиците.